Во Грузија активисти синоќа го одбележаа Меѓународниот ден против насилството врз жените со перформанс пред владата. Грузискиот парламент денеска усвои закон со кој во брак не може да стапат лица помлади од 18 години, доколку немаат дозвола од суд. Досега беше легално да стапуваат во брак лица стари од 16 до 18 години со дозвола од родителите, при што 13 одсто од невестите во минатата година биле малолетни. فقط گربه می‌بره. ستون چی؟ Таџикистанските власти се подготвуваат да отстранат еден од најстарите символи на советската ера од центарот на Душанбе. По отстранувањето споменикот ќе биде однесен во музеј. Демонстранти во Кишињев започнаа штрајк со глад во услови на политичка криза во Молдавија. Во минатиот месец падна владата на земјата откако политичките партии не успеа да се договорат за новата влада или нови избори. Демонстрантите кампуваат 80 дена и бараат нови избори и оставка на претседателот на Молдавија поради корупциски скандал. Ученици протестираа во приватно афганистанско медицинско училиште во пакистанскиот град Пешавар. Училиштето им обезбеди образование на околу 300 афганистански и пакистански ученици во последните 5 години, но на 19 ноември беше затворено од властите, според кои училиштето не било регистрирано. Демонстрантите бараат локалните власти да го признаат училиштето, за да може да го продолжат образованието.